Дневник на телевизија Плюс. Останете со нас, започнуваме веднаш по кратките најави. Двајца инспектори не може да се справат со дивите таксисти во градот. ВМРО ДПМНЕ да се посвети внимание на хигиената во градот. Дамјановски ќе се регулира речното корито со проект. На различни места низ градот се уште може да се најдат диви таксисти кои бркаат патници. Од општината посочуваат дека за решавање на овој проблем е потребна заедничка акција на нивните инспектори и представници од секторот за сообраќајот при МВР. Двајца сообраќајни инспектори од општината без поддршка на секторот за сообраќај при Министерството за внатрешни работи не можат да се справат со дивите таксисти, посочи градоначалникот Зоран Дамјановски. Тој признава дека сами се немоќни да го решат хаосот во такси превозот. Дамјановски се согласува дека нелојалната конкуренција може да ја доведе во прашање безбедноста на граѓаните, бидејќи сме сведоци дека дел од возилата не ги исполнуваат пропишаните стандарди, техничката исправност, хигиената и слично. Ние правиме некоја акција, правиме изолирани акција. Меѓутоа тоа ќе постои ден-два, потоа ќе се отворат некои други проблеми, тоа ќе се заташка и тоа што за тоа треба континуитет на представниците на МВР пред секторот за сообраќај и нашиот инспектор. Ние немаме извршни мандати, казни, одзимања и така натаму, и тоа што за тоа треба асистенција и подршка од Министерството на внатрешни работи. Нашите односи во изминати 11 и пол години, јас имав среќа, доблес да живеам и да водам општина, три мандата од кои само 8 месеца бев во некоја кохабитација со целата власт. Јас немам никаква соработка. Тој се надева дека наскоро ќе се подобри соработката помеѓу овие два органи и дека граѓаните ќе можат безбедност да ги користат лиценцираните такси возила. Сега сум многу повеќе оптимист, бидејќи доаѓа животот во Македонија, новата реформска влада на Република Македонија ветува дека ќе работиме во согласно со законот и прописите кои се на државно и одлуките на општинско ниво. И се надевам дека ќе имаме одлична кохабитација пред се нашите сектори и дека не да идеме со популистички мерки негде да ги балансираме социјалните дупки во општеството, едноставно да идеме во интерес на граѓаните да обезбедиме сигурен превоз, безбеден превоз, бидејќи тука не е само хигиената во возилото, безбедноста, стандардот на возилото, на возачот кој може да и нема дозвола и така натаму и така натаму, значи има илјаду варијанти кои може да биде доведен безбедност на граѓанин. Првиот човек на Куманово се согласува со изјавите на дел од таксистите кои што не сакаат да зборуваат пред камерата дека луѓето поради економската состојба во државата, невработеноста се принудени на овој начин да заработуваат пари за своето семејство. Нивните колеги дури и не се лутат што и тие се паркираат на места обележани за такси превоз и им ги преземаат патниците бидејќи сваќаат дека немаат пари и услови да се регистрираат како легални превозници. Инаку дивите таксисти може да се најдат на секаде низ градот, особено пред здравствениот дом, болницата и автобуската станица. Тие им приоѓаат на луѓето и ги прашуваат дали сакаат такси превоз до некоја од населбите. Граѓаните кои што нема да добијат фискална сметка можат да не го платат превозот. Министерството за труд и социјална политика вчера извршило исплата за мај на повеќе права од социјална и детска заштита. Имено извршена исплата на следните права од социјална заштита: цивилна инвалиднина, мобилност и слепило, постојана парична помош, еднократна парична помош, парична помош на лице кое до 18 годишна возраст имало статус на дете без родители и родителска грижа, сместување во згрижувачко семејство, парична помош за студирање, парична помош за згрижување, социјално домување, здравствена заштита. Исто така извршена исплата и на следните права од детска заштита: детски додаток, еднократна парична помош за новороденче, родителски додаток за трето дете, родителски додаток за четврто дете, единствен родителски додаток како и посебен додаток.
Ситуацијата во градот е алармантна во поглед на функционирањето на јавните предпријатија и сервисирање на обврските кон граѓаните, рече денеска на пресконференцијата Ивана Јакимовска од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ. Од партијата го повикуваат градоначалникот да посвети внимание на хигиената во градот, особено кај градскиот кејеш и талиштето. Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ од Куманово денеска посочи дека локалната власт не води грижа за хигиената во градот, за уреденоста на парковите, кејот и шеталиштето. Според ВМРО-ДПМНЕ, ситуацијата во градот со години е алармантна во поглед на функционирањето на јавните предпријатија и сервисирањето на редовните обврски кои ги имаат кон кумановци. Кејот на реката е во катастрофална состојба. Одговорност за искршените бекатон плочки и пропаднати страни треба да понесе градоначалникот и предпријатието кој со багери во буквална смисла на зборот го демолираше кејот. Постои опасност да падне некој минувач во вода или да се повреди од многуте дупки низ целото шеталиште, кој исто така во вечерните часови не е осветлено, а се повеќе се присутни и кучињата скитници кои представуваат голема опасност за минувачите. Низ целото речно корито е формирана депонија, која шири непријатна миризба и ги брка граѓаните и спортистите. Но опасноста тука не престанува. На кејот, целата патека е прикриена со некосена трева и во топлите денови кои се пред нас постои опасност од појава на змии. Тревата никој не ја коси, се додека не се осуши сама по природен пат. Од партијата го повикуваат градоначалникот Зоран Дамјановски да се посвети на потребите на граѓаните, наместо, како што велат, на решавање внатрепартиски проблеми. Време е Дамјановски да почне да ги решава реалните проблеми на кумановчани. Јакимовска на крајот на пресконференцијата потенцираше дека избори се ближат, а граѓаните се тие кои што ќе судат. Со проект вреден над милион евра ќе се регулира речното корито, најави градоначалникот Зоран Дамјановски. Во врска со пресконференцијата на ВМРО-ДПМНЕ, Дамјановски рече дека партијата која била на власт 11 години не направила ништо. Само ги разделила граѓаните, а сега во предвечерието на локалните избори изнаоѓала решенија. Во продолжение на оваа тема од изјавата на градоначалникот Дамјановски. Ние значи ќе направиме комплетно чистење решно корито од сабота, недела до понеделник. На крај на месот 29.30.31 ќе имаме 60 акцијаши од Република Српска и од Србија, кои ќе бидат гости на нашите акцијаши, тоа ќе направиме уште една ударна акција за чистење во токта рекода. Пред неколку дена е избран изведувачот за регулација на речно корито од автопатот до вливот на реката Липковка и Конарка. Значи, имаме проект од над милион евра, кој обшината партиципира со 250.000 евра за регулација речното корито. Значи, локалната самоуправа вложува максимални напори за одржување. Меѓутоа, поново апелирам за граѓанскиот совес да на некој начин ја заштитуваме живота средина. Апелирам да македонските железници што поскоро да го интензивираат проектот за Белјаковска пруга и да направиме звучна ограда и да го оградиме тој дел. Значи, со тоа Куманово ќе добие една по-визуелна чиста слика, а живота на средина ќе зачуваме, бидејќи ќе немаме можност да се тука депонира сметот, бидејќи ова нерешена лимбо ситуација во изведбата на пругата дава можност да несовестни граѓани тука депонират смет. По повод примопредавањето на должноста, вчера беше остварена средба помеѓу новата директорка на Управата за јавни приходи Сања Лукаревска и досегашната Анастасија Илиеска. На средбата меѓу останатоте се разговарало за тековните проблеми, предизвици на даночната администрација, модернизација и даночните реформи. Да се биде директор на УЈП е предизвик за секој даночник. Со моето долгогодишно искуство во УЈП, функцијата на прв даночник и да се управува со даночна администрација е голема одговорност. Особено ако се земе предвид дека станува збор за институција која истовремено треба да обезбеди праведно и ефикасно собирање на даноците, но и да се сервисира стопанството и да обезбеди висок квалитет на услуги за сите граѓани. Оно што би сакала да го потенцираме дека моето делување и посветеноста ќе биде во насока на понатамошното остварување на мисијата и визијата на управата, но и кон нов квалитет на даночни реформи, засновани на зголемување на транспарентноста, а
активна и неселективна борба против неплатјачите на данок, поедноставување на постапките за пријавување и платење на даноците и секако грижа за моите колеги, односно напредување на професијата даночник, истакна директорката на УЈП Сања Локаревска. Полицијата поднесе кривична пријава против две лица од Крива Паланка поради постојање основи на сомнение за сторено кривично дело насилство. Пријавените на 20 мај годинава на стариот локален пат за манастирот Свети Јоаким Осоговски, движејќи се со патничко возило Пежо, пресретнале такси возач кој управувал патничко возило Опел Вектра, во кое како патници се превезувале две лица и се обиделе физички да ги нападнат. Пријавените со метална шипка удирали и го оштетиле возилото кој го управувал таксистот. Поради тоа, оштетените биле принудени со возилото да бегаат. Во комплексот Тетно село денеска со доделување благодарници заврши седмото издание од детската уметничка колонија Аснум 2017, каде 40 на основци од сите училишта во градот твореа на различни теми во изминатите неколку дена, заедно со корисниците од дневниот центар за лица со интелектуална попреченост Порака наша. 40 на дечиња од сите основни училишта од градот, како и корисници на услугите на Центарот за лица со интелектуална попреченост Порака наша, денеска го завршија своето 4-дневно творење на седмото издание на детскиот ликовен камп Аснум 2017, кој се одржа во комплексот Етно село. Организатор на самата манифестација е секторот за култура и спорт при општина Куманово, за чија намена беа издвоени 80.000 денари со одлука на Советот, а со цел потекнување на творечкиот и уметнички дух кај младите. Сите слики што до сега беа настикани, направени во три биенални изложби, ние ги донираме, ги поклонуваме на Порака наша и се тоа останува во нивна трајна собственост. И навистина продукцијата е одлична, од година в година се поголема, што ќе рече дека квантитетот раѓа квалитет и мислам и сигурен сум во тоа дека дел од овие деца ќе бидат дел на оние деца што ќе учат и ќе се запишат на средно ликовно училиште и на ликовната академија. Тоа е наша желба, ако тоа се случи, ќе бидеме посрекни и поисполнети во намерата да традицијата продолжи. Како што истакна градоначалникот Зоран Дамјановски, ова е традиција која го прави Куманово бренд во ликовната уметност во Македонија. Знаете дека имаме неколку колонии, тоа е колонијата Карпино, која го организира мултибилендовен центар, тоа е традиционална и најдобрата, еден од најдобрите брендови во ликовната уметност, тоа е колонијата Прокопчински, Пелинце, Матејче, да ќе имат разни локации, зависно од историските моменти. И ово е младински ликовен камп, или Малмо Мартар, со разни термини се служаме во минатото. Значи, учествуваат над 40 талентирани ученици од основно образование кои своите вештини ги имплементираат преку разни дела тука создадени. Имаме и 6 представници од центарот за Порака наша за деца со посебни потреби над 18 години и ова ликовна колонија на некој начин потоа иде на продажна изложба која се употребува во подршка финансиска, логистичка на тој дневни центар за деца со посебни потреби. Дечињата ги исполниле сите задачи поставени од менторите, а твореле на тема по слободен избор. Во септември најверојатно ќе правиме една изложба со најдобрите дела соберени од децата. Децата работеа максимално, значи беа исполнети сите задачи што беа поставени од менторите и имаме, мислам, солиден број на соберени дела и креативно супер се изразија овие 4 дена. Префирираме слободна тема за да може да се изразат што по-слободно и по-креативно. Задоволни со нови другарства и одлично исполнето време со креативност е она што остана во сеќавање на децата учесници на самиот камп.
На овој камп творевме и сликавме на многу теми, т.е. на слободна тема. Првиот ден сликавме на платно, на слободна тема. Вториот ден правевме филм, така што правевме фигури од глина и од пластилин, а потоа ги фотографиравме и фотографиите ги споивме. А третиот ден правевме монотипија и тотем. Многу ми се допаѓа на овој камп тоа што имаме слободна тема и можеме нашите чувства да ги прикажеме преку нашето творење. Благодарен сум на кампот затоа што, пример, во првиот ден работевме за слободна тема и тоа беше на платно и можевме се што сакаме да изразиме, било што можевме да го прикажеме. Потоа работевме стоп моушен анимација со фотографирање неколку слики, потоа спојување, диза за некоја целосна содржина. И потоа продолживме монотипија со пресликување, графика поточно. Учествував на летниот ликовни камп Асном и се представив со своји дела графика, скулптура и монотипија. Манифестацијата започна во 2011 година во Мемориалниот центар Асном во Пелинце, со што пресна во традиционална манифестација во Општина Куманово. Новата книга на кумановецот Евгений Хоуп, насловена «Годините кога научив да летам», ќе биде промовирана вечер во клуб Матица на булеварот на книгите. Според издавачот, книгата нуди авантури, мистерија и филозофија и е символ на 30.000 километри поминати во автостоп низ Европа, на писателот Хоуп. Ова е приказна која зборува за решителноста на еден млад човек да напушти сево животот и да тргне на патување низ европските патишта со една цел, да го најде внатрешниот мир на островот за кој не е сигурен дали воопшто постои, се наведува за книгата. Куманово и ова лето ќе биде домаќин на вториот меѓународен стрит воркаут турнир на кој ќе учествуваат повеќе спортисти од Македонија, Бугарија и Србија. А организаторите Бар Гладиатор денови ги завршуваат финалните подготовки и се надеваат на масовна посетеност на настанот. Бар Гладиатор во недела по втор пат го организира меѓународниот стрит воркаут надпревар кој ќе се одржи во Гладиатор арената, односно во мини паркот зад средното општинско училиште Перонаков. На турнирот учество ќе земат повеќе спортисти од државава, но и од Србија и Бугарија, а самото пријавување за надпреварите ќе се одржи на лице место во недела од 10 до 11 часот, со што се остава можност сите заинтересирани кои се занимаваат со ваквиот спорт да се пријават. На преварот очекуваме присуство на најјаката стрит воркаут екипа во Србија. Од Нови Сад потекнува, значи се нарекува Бар Стронг. Ќе дојде Лука Кузман, Срджан Арсенович и се надевам уште некои членови од нивната екипа. Исто така Елена Љубенова, таа е од Бугарија, од Софија. Исто така таа оваа година ќе учествува на светското првенство во Русија. Ќе се одржи во Москва на 29 јули. Очекуваме исто така надпреварувачи од Рума. Имаме повеќе дисциплини, значи имаме дисциплини со телесна тежина, имаме power competition. Значи под power competition се подразбира пример пропадање со 48 кг на себе, згиб со 32 кг, чучање со 80 кг и слично. А оние bodyweight дисциплини што се со телесна тежина вклучуваат руски згибови, пропадања и склекови. Оваа година во рамките на надпреварот ќе има и женска категорија во неколку дисциплини. Ќе имаме женска категорија, значи женски склекови и тие исто така ќе прават чучање со 40 кг на себе. И главната дисциплина од сите, значи фристайл. Фристайл ќе има борба на надпреварувачите, еден против еден, значи ќе биде многу интерес. Сега би сакал да се заблагодарам на спонзорите кои што многу ни помогнаа во оваа година за разлика од претходната. Значи јас сум презадоволен и многу позитивно изненаден. Тоа се Етно ресторан Ранч, ресторан и Палас, Summer Club Space Куманово, мотоделови Top Gun, Conan Gym Куманово, Micrographics Куманово, значи Нида Company, тие ни обезбедија песок во паркчето. Јавно предпријатие Водовод, посебен поздрав до Горан, Општински сојуз на спортови од Куманово, јавно предпријатие Чистота и Зеленило.
Покрај учесниците од другите клубови, околу десетина спортисти од Куманово ќе бидат дел од оваа спортска манифестација, за која подготовките се во завршна фаза. Пред се морам да ги похвалам нашите бар гладиатори јуниорс, кои ни помогна оваа година околу организацијата, така да и они ќе не престават нови натпревар, пошто ние ќе бидеме дел од организацијата и ќе бидеме главни суди. Секако дека има одзив за тоа, но ние го одбираме најдобриот квалитет, така да за тоа треба време и дисциплина и многу работа. Преферираме квалитет, а не квантитет. Ова е втор пат како се организира овој турнир од меѓународни рамки, за кои се изработени и пехари и медали за оние кои ќе остварат најдобри резултати. Првиот надпревар во Македонија, стрит воркаут, се одржуваше минатата година во Куманово. За прв пат помина во најдобар ред. Организацијата беше добра, но за разлика од минатата година, сега е организацијата уште подобра, бидејќи имаме уште повеќе спонзори. И сакам голем поздрав до Милен Милосајлевич. Најверојатно оваа година публиката ќе биде поголема, бидејќи секако паркчето е посредено, има наместено клупи. За првите места добиваат за најдобрите пехар, а второ и трето место медали. Пријавувањето ќе трае во недела од 10 до 11 часот, пошто ќе започнат првите надпревари во фристайл категоријата. Времето денеска во Куманово беше сончево, а дуваше северозападен ветер. Максималната температура изнесуваше 31 степени, а минималната 14. За утре метролозите најавуваат сончево време, а ќе дува западен ветер. Дневната температура ќе достигне до 33 степени, додека утринската ќе се намали до 16 степени Целзиусови. Тука го завршуваме денешното издание на Дневникот. Ви благодарам за вниманието и имајте пријатна вечер.